Лидерот на СДСМ Зоран Заев денеска му ги достави 67-те пратенички потписи на председателот Ѓорѓе Иванов, кој се доказ за обезбедено парламентарно мнозинство за формирање влада. Со потписите од пратениците од СДСМ, ДУИ, БЕСА и Алијансата за албанците, Заев го побара мандатот за формирање на влада од Иванов. Тој пред средбата со председателот на државата во кусата изјава рече дека очекува Иванов да му го врачи мандатот за формирање влада и им порача на граѓаните дека следува период на мирен трансфер на власта. Според него потписите овозможуваат да заврши кризата во Македонија и конечно државата да се придвижи напред. Ова е голем историски ден за Република Македонија. Во рака држам 67 потписи на пратеници од Македонското собрание, кои што гарантираат можност за нова влада за граѓаните на Македонија. Истовремено овие потписи овозможуваат да заврши кризата во Република Македонија и конечно државата да се придвижи напред во функција на враќање на животот во Македонија. Денеска очекувам господинот Иванов да го врачи мандатот во најбрзо можно време, за да може да отпочнеме преговори за создавање и формирање на нова влада за граѓаните на Република Македонија. На средбата кај председателот Иванов присуствуваа и потпредседателката на СДСМ Радмила Шекеринска и генералниот секретар Оливер Спасовски. Сега Иванов е на потек, од неговиот кабинет брифираат дека председателот ќе донесе одлука во наредните неколку дена. Покрај барањето идниот мандатар да достави доказ дека обезбедил мнозинство во парламентот, Иванов на почетокот на овој месец по средбите со политичките лидери побара да му се достави и гаранција за зачувување и зацврстување на унитарноста на државата, како и за реформи во безбедносните структури. Од оние што ќе ја составуваат новата влада, барам во својата програма да имаат два клучни приоритета. Прво, заштита на државните интереси на Република Македонија, што подразбира зачувување и зацврстување на унитарниот карактер на државата. Второ, системска реформа по кризата во која ќе бидат офатени субјектите на системот за национална безбедност на Република Македонија. Иако во петокот од Демократската унија за интеграција најавија дека денеска ДУИ на седница на Централното председателство ќе одлучува дали ќе учествуваат во новата влада или како опозиција ќе поддржат малцинска влада, сепак таа седница нема да се одржи денеска, туку според информациите ДУИ ќе чека Иванов да му го даде мандатот на Заев, па потоа ќе одлучува. Доколку лидерот на СДСМ Заев го добие мандатот, ќе има 20 дена да формира влада. Партиите од албанскиот политички блок ДУИ, БЕСА и Алијансата на албанците му ги дадоа пратенички потписи на Зоран Заев, но сите истакнаа дека потписите не значат и учество во владата, туку тие дополнително ќе одлучуваат дали ќе бидат дел од новата влада.